кога можам да одбијам да ги дадам своите лични податоци? Секогаш, кога за тоа тој кој што ги побарува личните податоци нема законски основ, а ние не се согласуваме да се обработуваат нашите лични податоци. Два основа во основа постојат за обработка на лични податоци. Едниот е доколку има утврден законски основ, и вториот е доколку нема законски основ, тогаш во тој случај се бара согласност од тој чии податоци се би се обработувале. Во конкретниот случај, да се бидам конкретен на вашето прашање, ако нема законски основ, а некој побарува податоци од мене, било кој, како лични податоци, а јас не сакам да ги дадам, во тој случај можам слободно да одбијам да се врши обработка на моите лични податоци.